Dhe ne me forcë kemi kërkuar që ky gjyq të përsëritet me prova. И ние силно баравме овој суд да се повтори со докази, me monitorim ndërkombëtar. Со меѓународно мониторирање. Kërkuam nga Brukseli, nga Washingtoni. Тоа го побаравме и од Брисел и од Вашингтон, овој процес да се мониторира. Edhe Brukseli edhe Washingtoni dhanë përgjigje zyrtare që ata i besojnë monitorimit të OSBE-së. И Брисел и Вашингтон ни дадоа став дека веруваат во мониторингот од страна на ОПСЕ. Dhe mbi të gjitha ne na kemi dashur që e vërteta të dalë në sipërfaqe dhe të triumfojë drejtësia. И над се ние сакавме вистината да излезе на виделина и да триумфира вистината. Kështu mund të qetësohen ata të cilët kanë humbur. Само така може да најдат мир тие што ги загубија своите најмили. Por jo i cili e ka Услов да се инструментализира, ai duhet përgjigjet. Да се инструментализира еден виновен, туку тој што го има сторено делото, тој да одговара. И денеска навистина е добро да се види еден повторуван транспарентен судски процес во кој што, еве, секој збор се следи од страна на јавноста, меѓутоа и од страна на меѓународните фактори, ОПСЕ, со цел да се вгради доверба и овој процес да се деполитизира, да се деетнизира и навистина да стане правно кривичен процес во кој што врз основа на факти и аргументи ќе се донесе одлука, а потоа граѓаните ќе имаат доверба во таа одлука. И тоа е важно не само за овој судски процес, туку и за сите други кои што на некој начин ставија лош имиџ на судството, односно дилема за селективна правда во нашата држава, дали е тоа случајот на малиот Алмир, дали е тоа Сопот, дали е некој друг случај.